Заедно со директорите на сите институции сме во постојана комуникација, сите тие изработија, подготвија динамика на реализација, план за реализација, точно да се знае секој месец како, што и што да се сработи за до крајот на годината обезбедените средства да се реализираат. Онаму каде што тоа не е возможно од објективни околности, институциите, националните институции, но и не само националните, но ме прашувате за националните, имаат право да бараат пренамена на средствата.